и гласање, во името на граѓаните на Република Северна Македонија, ја донесе и објави следната пресуда. Обвинетите Бесир Беја со матичен број 03 10 998 450 011, од татко Илијас, мајка Ипека, родена 3.10.1998 година во Скопје, каде живее на улица Ѓорѓе Томовски број 7, Албанец, државјанин на Република Северна Македонија, со завршено средно образование, невработен, неженет, безимотен, неосудуван, моментално во притвор во Хагов затвор, Скопје, Скопје, и обвинетиот Скендер Демири со матичен број 01 07 997 450 069, од татко Рамадан и мајка Ајша, роден на 1.7.97 година во Скопје, каде живее на улица Дижунска број 41, Албанец, државјанин на Република Северна Македонија, со завршено средно образование, безработен, воѓа по улица и патишта, неженет, безимотен, неосудуван, не се водат постапки за други кривични дела, моментално во притвор во Хагов затвор, Скопје, Скопје. Виновни се затоа што обвинетите Бесир Беја, Скендер Демири и обвинетиот Јетон Јужа, кој е недостапен на органите на прогон, заеднички на свиреп начин го лишиле од живот оштетениот Никола Саздовски, иако биле свесни дека поради нивното сторување може да настапи штетна последица, но се согласиле со нејзиното настапување на начин што на 29.6.2018 година, околу 17:35 часот на булевар Александар Македонски во Скопје, на автобуската постојка пред фабриката Алкалоид, обвинетиот Бесир Беја и обвинетиот Јетон Јужа, кој е недостапен на органите на прогон, му се приближиле и му пристапиле на оштетениот, му побарале лична карта. Обвинетиот Бесир Беја му ја фатил десната рака во која оштетениот ја држал личната карта, ја погледнал личната карта и му рекол: „А ти си тој Никола Саздовски, викан Сазда.“ Наеднаш неочекувано со тупаница го удрил оштетениот по левиот образ, а веднаш потоа и по десниот образ. Од силината на ударите, оштетениот изгубил рамнотежа и паднал на тротоарот, пошто сите тројца обвинети без милост, истовремено и со силни удари продолжиле со клучи да го удираат во пределот на главата и горниот дел од телото, од кои удари во траење од неколку минути оштетениот трпел телесно и душевно страдање од интензивен карактер, многу силни болки во сите повредени региони, како и интензивен виртуелен страв, пошто од тие удари оштетениот западнал во коматозна состојба, како резултат на нанесените тешки телесни повреди со конкретна опасност по животот изразени во вид на крвен подлив во предниот дел, во пределот на долно надворешниот квадрант од десната брадавична регија, излупување во предел на задната страна од градниот кош, крвна подлиеност на масната капсула на левиот бубрег, крвна подлиеност во пределот на надворешната третина на левото око и очната регија, повеќе на број слопување во предел на десната јаболчна регија, крвна подлиеност на меката поглавина во предел на десната темена регија, крварење под меките мозочни овивки и раздвојување на зглобот помеѓу тилната коска и првиот вратен пршлен, при што веднаш бил пренесен во Ургентниот центар во Скопје при Клинички центар Мајка Тереза Скопје, а истиот ден бил префрлен во клиниката ЈЗЛУК за Коарилус, Одделение за анестезија и реанимација Скопје, каде му била констатирана наведената состојба и задобиените повреди, при што на 3.7.2018 година му била констатирана мозочна смрт, а како резултат на настанатите и задобиените повреди на 9.7.2018 година оштетениот почина. Со погоре опишаните дејствија, обвинетите Бесир Беја и Скендер Демири сториле кривично дело убиство од член 123, став 2, точка 1, во врска со член 22 од Кривичниот законик. Па согласно цитираните законски одредби и одредбите од членовите 4, 32, 33, 34, 35 и 39 од Кривичниот законик, судот ги осудува на казна затвор во траење од по 19 години. Согласно член 47 од Кривичниот законик, во изречената казна затвор на обвинетите да се засмета времето на лишување од слобода, како и времето поминато во притвор, и тоа на обвинетиот Бесир Беја, сметано од 29.6.2018 година, а на обвинетиот Скендер Демири сметано од 30.6.2018 година.